Скок, пляс, бум, шляс, аквапарк е спас. Скокни как от шигра, во вода и се играй. Тобоган е уиу, мултислайд уиу-уиу. Шарен тобоган, да направиш ласт. Во ой, тополетен бран. Вип аквапарк е спас за вас. Ако си мръзлив, има мръзлива река. Бързо, тато, мамо, айде, ред не се чека. Яз ке правам шлас, пас, шанкот е за вас. Без устите джигер не се вракям яз. Во VIP Аквапарк, ограничен број до 1000 посетители, професионални спасувачи и медицинска екипа и од оваа сезона со комплетно нова опрема. Работно време од 10 до 19 часот. Се гледаме на Летен шлас. VIP Аквапарк.